po Dnevnikot на регионалната телевизија О2 ке гледате. Министерот за надворешни работи на Грција, Никос Кодзијас, пристигна во еднодневна работна посета на Република Македонија. На средбата, заедничка констатација е првоградење доверба, а потоа решавање на проблемот со името. Министерката за култура Канчевска Милевска во работна посета на Струга. Потпишан договор за наплата на терминални надоместоци помеѓу Евроконтрол и МНАФ Скопје. Заврши седмата поред школа за млади лидери што секоја година се одржува по иницијатива на председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов. Синоќа доделени сертификатите. Субвенциите за авиолинии ќе продолжат, најави министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Промовирана книгата Монето ковањето во Охрид од вториот век пред нашата ира и меѓу 13-тиот и 15-тиот век на авторката Даница Размовска-Бачевска. Притвор за возачот на камионот од собраќајката кај Требеништа. Започнува Охридскиот хорски фестивал. Синоќа свечено беа отворени 55-те струшки вечери на поезијата. Делата на македонскиот скулптор Сашо Саздовски, презентирани на отворањето на 55-тото издание на струшките вечери на поезијата. Синоќа на Долни Сарај поп вечер, а вечерва пак интернационална. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Одиме со трите топ настани кои го обележуваат денешниот ден. Македонија и Грција ја продлабочуваат соработката. Министерот за надворешни работи на Грција во работна посета на Македонија. Потпишан договор за наплата на терминални надоместоци помеѓу Евроконтрол и МНАФ. Вонредна состојба во Италија по катастрофалниот земјотрес. Не го менувајте каналот. Првиот дневник започнува за многу кратко. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Решавањето на билатералниот спор за името меѓу Македонија и Грција не било тема на денешната средба на министрите за надворешни работи на двете земји Никола Поповски и Никос Кодзијас, туку развивањето и унапредувањето на мерките за доверба, продлабочување на економската соработка, соработката во областта на образованието, културата, енергетиката. Министерот за надворешни работи на Грција Никос Кодзијас пристигна во еднодневна работна посета на Република Македонија. Тој оствари средба со председателот на владата Емил Димитриев, а потоа беше пречекан од неговиот домакин, вице-премиерот и министер за надворешни работи Никола Поповски. Продлабочување на билатералните односи и креирање клима за приближување помеѓу двете земји е заклучокот по средбата на министерот за надворешни работи на Грција Никос Кодзијас со премиерот Емил Димитриев и вице-премиерот и министер за надворешни работи Никола Поповски. Премиерот Димитриев истакна дека Република Македонија се залага за градење на позитивна клима и пријателство и подготвеност да се разговара за надминување на отворените разлики. Премиерот Димитриев посочи дека потребни им се на двете земји чекори кои што ќе значат решенија за иднината, наместо решенија за минатото. Дискусијата со министерот за надворешни работи на Грција Кодзијас истакна министерот Никола Поповски била во насока на имплементација на мерките за градење доверба помеѓу двете земји, регионалната стабилност, предизвиците со кои што се соочуваме од политички, но и од безбедносен аспект. Поповски истакна дека фокусот на развивањето на соработката и градењето на довербата е потребен за да се дојде до ниво кога би можело да се разговара за други прашања. Доколку има една реалност и тоа не може да се промени, а тоа е и разликата која што постои меѓу нас во однос на спорот за името и чувството дека нашиот пат кон Европската Унија и НАТО е попречен поради оваа блокада, можеме да се посветиме на тоа што и де факто сакаме да го постигнеме, а тоа е поголема стабилност, поголем економски просперитет за нас и за нашите држави, истакна министерот Поповски. Министерот смета дека ова може да се постигне и преку членство во НАТО и Европска Унија, но како што рече и сега и тогаш
наш, тоа ќе зависи од нас. Поповски и Коцијас подпишаа и меморандум за соработка, а станало збори за продлабочување на соработката во делот на образованието, но и во делот на енергетиката, полициската соработка, зголемување на комуникациите помеѓу двете земји и институции. Според Коцијас, кој што во текот на своето обраќање постојано потенцираше дека пристигнал во пријателска земја, релациите помеѓу двете држави се промените и се движат во позитивна насока. Проектот за конзервација и ревитализација на фреско живописот во црквата Свети Ѓорги во Струга влегува во завршна фаза, констатираше денеска министирката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, Тања Паскали Бунташевска, директорката на Завод и Музеот Охрид, и Ленче Мојсовска од Заводот за заштита на споменици, при денешниот увид на активностите. Министирката Милевска уште еднаш потврди дека Министерството за култура и во иднина ќе продолжи со подршка на голем број проекти во културата и почитување на нашите културни и уметнички вредности. Привршува проектот за конзервација и ревитализација на фреско живописот во црквата Свети Ѓорги во Струга. Увид во активностите денеска изврши министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, која оцени дека се работи за многу богат и колоритен фреско живопис, кој ретко може да се види во другите наши цркви. Бидејќи станува збор за реализација на еден проект кој што се одвиваше во неколку години, бидејќи станува збор за доста специфична работа. И во таа прилика сакам да изразам огромна благодарност до целокупната стручна екипа, која што работи на конзервација и ревитализација на целокупниот фреско живопис, бидејќи фреско живописот во самата црква се простира на 600 метри квадратни. Станува збор за многу богат, многу колоритен фреско живопис, кој што ретко може да се види и во другите наши цркви, кој што е доста сочуван, но навистина и при мојата посета на почетокот можевме сите да видиме дека целиот фреско живопис беше во темна боја, бидејќи црквата нели е и во функција, и сметавме дека од огромна важност да овој фреско живопис се конзервира и се целосно се ревитализира. Според министерката, ова е сложен процес, одстранување на подлогите, чистање, конзервирање и документирање со најразлични технологии и техники, зашто од буџетот на Министерството за култура до сега се издвоени околу 6 милиони 300 илјади денари, односно над 100 илјади евра. Дополнителни 3 милиони денари, рече таа, ќе бидат вложени во последната фаза, која ќе се постават и златни елементи, листови на одреден дел од иконостасот и фреско живописот. Од огромна важност, според министерката, што во состав на црквата се и галерија на икони, која е опремена и со видео и алармен надзор, што е исклучително значење за црквата. Ја се надевам дека следната година, кога се одбележува и 750 години од најстарата икона која што се наоѓа овде во црквата, тоа е иконата на Свети Ѓорги во цел раст, што се вели, ќе можеме да го промовираме и овој проект, а тоа е конзервација и ревитализација на фреско живописот во црквата Свети Ѓорги. Ленче Мојсовска од Завод за заштита на споменици од Охрид информира дека реализацијата на проектот почнала пред 3 години и оти до сега околу 80% од живописот е исчистен од наслагите. Значи се направи прво на фиксирање на живописот онаму каде што имаше потреба, каде што бојниот слој беше одлепен од интонакото, потоа се направи остранување на маслените наслаги, некаде имаше потреба од различни концентрации на хемикалија, а и дополнително дочистување на некои места каде што маслените наслаги во првиот значи момент не се отстранија, а во јужниот брод имаме направено и ретуш. Сега следи и позлата на оние места каде што имаме на ореолите, значи оваа црква можам да истакнам дека има многу позлата на незе и на живописот, а и самиот иконостас, направени се физичко-хемиски анализи, е позлатен со чисто каратно злато. Црквата Свети Ѓорги според неа има велелепен и карактеристичен иконостас од 1847 година. На крајот директорката на Завод и Музеј Охрид Тања Паскали Бунташевска потсети на веќе реализираните проекти во Струга, меѓу кои ги спомена адаптацијата и санацијата на спомен домот на браќата Миладиновци, конзервацијата на Мустафа Челеби, џамијата и уште многу други. Значи, во 2011 година изработивме проект за санација и адаптација на спомен домот браќа Миладиновци. Тој проект беше реализиран во таа година, значи се направи комплетна санација на објектот.
на кровот, на фасадите и се изврши комплетна адаптација и интериерно уредување на внатрешниот простор. Исто така во текот на 2014 и 2015 година работевме на конзервација на джамијата Мустафа Челеби, која што во еден период, еден нејзин дел беше срушен. Направивме проекти, изработивме комплетна конзервација на джамијата и на турбето кое што се наоѓа во склоп на джамијата и го изградивме административниот објект кој што беше за муфтиството на Струга. Според министирката Канчевска Милевска, Министерството за култура и војнина продолжува со подршка на голем број проекти во културата и почитување на нашите културни и уметнички вредности. Потпишан договор за наплата на терминалните надоместоци за прелети на македонските аеродроми помеѓу Евроконтрол и македонската навигација. Со ова, компаниите полесно, поефикасно и побезбедно ќе можат да ги плаќаат овие терминални надоместоци. Во составот на Евроконтрол функционира канцеларија за прелети која ќе ги наплаќа услугите со што ќе има поголема евиденција и ефикасност. Евроконтрол и македонската навигација потпишаа договор за наплата на терминални надоместоци. Како што истакна директорот на Евроконтрол Франк Бренер, Македонија е подолго време членка на оваа организација, која број 41 член, а основата на овој договор е да се добие поголема ефикасност и бенефит при наплатата на прелети на македонските аеродроми. This agreement is led... Основата на овој договор е да се постигне поголема ефикасност на корисниците на воздушниот простор и која што е во нивни интерес за постигнување на поголем економски бенефит. Со ова давателите на услуги на воздухопловна навигација не мора да ја вршат и да се грижат за наплатата на овие терминални надоместоци. Евроконтрол ќе врши евиденција и контрола на овие надоместоци и ќе ги префрла сите средства на давател на услуги на воздухопловна навигација, кои што се собираат од страна на корисниците на воздушниот простор. Председателот на Управниот одбор на македонската навигација Живко Поповски истакна дека на овој начин ќе има поголема безбедност од финансиски аспект. Сето тоа ќе оди административно со наплата преку сметка, така да работењето ќе биде многу по-олеснето, по-безбедно, транспарентно и сигурно, бидејќи наплатата ќе биде многу по-ефикасна. Овој договор го поддржа и Агенцијата за цивилно воздухопловство. Активноста од страна Агенцијата со помош на Министерството за транспорт и врски при посетата во април месец на господинот Франк Бренер резултираше денеска со подпишување на овој договор, благодарејќи на соработката која што постои помеѓу ЕМНАФ, помеѓу Агенцијата и Евроконтрол. Вакви проекти ќе следат и во иднина, се со цел за унапредување на индустријата во Република Македонија. Со овој договор компаниите членки на Евроконтрол нема да се грижат за наплатата на средствата. Заврши седмата поред школа за млади лидери што секоја година се одржува по иницијатива на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Оваа година учество зедоа 45 учесници и 28 предавачи ширум светот. Со завршувањето на оваа генерација, вкупно околу 300 ученици, низ овие 7 години се обучија за вештините и тајните на лидерството и менеджментот. Со доделување на сертификати на 45-те учесници заврши седмата поред меѓународна школа на млади лидери. Пред присутните учесници се обрати председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов, кој им порача дека лидерот е тој што секогаш гледа напред во иднината и го препознава патот до успехот. Со овие вештини и знаења со кои се стекнаа во изминативе дена, тие сигурно ќе бидат носители на иднината, остварувачи на собствените животни цели. Треба секој својот дом, своето семејство, својата држава да ја гради во височина. Никој не може да ве спречи да се воздигнувате и да бидете подобри, поуспешни, поквалитетни. Ако се воздигнувате, нема лимит. Меѓу другото, председателот Иванов им посака да ги препознаат лимитите, но секогаш да се стремат кон нешто најсовршено, најубаво, најдобро и секој пат да имаат цел во животот, да бидат добри луѓе, добри родители, добри граѓани, добри европјани, добри луѓе на светот. Бидете морални, затоа што секој пат тоа се наградува. Бидете успешни во секој во својот домен.
И секој пат, ако не можете со друг, надпреварувајте се со самите себе. Секој пат посакувајте си нешто што ќе биде различно од предходниот ден. На крај Иванов додаде, бидете вие тие луѓе кои ќе остават зад себе нешто што ќе се почувствува, ќе се види. Секој поединечен ваш успех е успех и на Македонија. Учесниците возбудени, среќни и исполнети, секој со различни впечатоци и гледишта за оваа школа. На оваа школа, Филиопка, стекнав многу големо знаење. Ова е ново искуство за мене и стекнав исто така многу пријатели. Оваа школа беше на некој начин една пресвртна точка во мојот живот и би сакала да ви се заблагодарам што ми овозможивте да го максимизирам својот потенцијал и се надевам дека тоа настора ќе биде добра жена во прашва. Ова школа беше на вистина одлична прилика да се запознаваме и да креираме заеднички синергии и динамики. И се надевам дека ќе имаме резултати во иднина. На оваа школа предавачи беа истакнати поединци, успешни лидери на компанији и представници на етаблирани институции од Република Македонија, САД, Португалија, Република Србија и други земји. Преку нивните искуства, знаење и вештини, учесниците учеа за лидерството и менеджментот. Преку оваа школа, преку овие предавачи успешни луѓе, што ги споделиа своите искуства, знаење и вештини во овие 7 години, се заокружува бројот на обучени млади лидери на околу 300, кои доаѓаат од Македонија и околината, и кои дел веќе се постанат и успешни бизнисмени, успешни лидери и дел кои во иднина треба да одат по таа патека на успехот. Субвенциите за авиолинии ќе продолжат. Рекорден е бројот на патници на македонските аеродроми. Во првата половина од годината превезани се над 1 милион патници, што е зголемување од 22,5%, споредено со истиот период лани. Ресорниот министер Владо Мисаловски очекува трендот да продолжи со оглед на субвенциите за авиолинии, како и зголемениот број на туристички посети, за кои државата исто така дава финансиска подршка. Многу е значено за економијата, од друга страна и многу поволни цени добиваат граѓаните да одат до сите држави, да ги користат услугите и бенефитите на сите компании. Ако пред 10 години сме почнале со 15, секоја година се зголемуваше бројот на дестинации и тоа значи дека сме на добар пат и ќе продолжиме со вакви мерки и подршка од владата, вели министерот за транспорт и врски Владо Мисаловски. Во куќата на Уранија беше промовирана книгата «Монетокувањето во Охрид» од вториот век пред нашата ера и меѓу 13. и 15. век на авторката Даница Размовска-Бачевска. Во обид да се презентира долгата историска траекторија на производството на монети во градот Охрид, Бачевска во ова дело дава суштински избор на илустративно обработени новооткриени примероци на монети, што биле ковани во Охрид во периодот на 13. и 14. век. Промовирана книгата «Монетокувањето во Охрид» од вториот век пред нашата ера и меѓу 13. и 17. век на авторката Даница Размовска-Бачевска. Оваа книга представува исклучителен придонес за расветлување на нумизматичките и историско-монетарните аспекти на охридската религија, со тоа што авторката за прв пат пред охридската јавност ги презентира најзначајните нумизматички откритија на локалитетот Плаошник во Охрид. Овај широк дијазепон, овој широк огромен период на ковање на монети од антички период, со одреден хијатус од втори век пред нашата ера до 17 век, значи покажува дека Охрид во антички период, во втори век пред наша ера, бил силен монетарен центар и овај со силен економски развој. Книгата дава обсежен хронолошки приказ на најзначајните активности на Охридската ковница во периодот од 3. век пред нашата ера па се до доцното средновековие. Она што е од особена научно-истражувачка важност е што во оваа книга се толкуваат непознатите монетични изданија на десаретите, а кои биле ковани во Охрид. Би сакала да кажам дека сум престрекна, дека со завршување со публикувањето на оваа книга, ова е еден мој скромен поклон на Република Македонија и на Охрид, особено на Охрид, како прилог за нашата национална историја, за нашето самобитие, за македонскиот народ, за Република Македонија. Размовска-Бачевска е долгогодишен кустос нумизматичар во музеот во Охрид и истражувач на монетарното минато на Македонија. Промоцијата се одржа во куќата на Уранија во рамки на научната и културна визита за месец август.
Притвор за возачот на камионот кој учествуваше во собраќајката кај Требеништа. Основното јавно обвинителство Охрид поведе постапка против возачот на товарното возило Влекач, кој учествуваше во собраќајната несреќа во која животот го загуби едно лице. Собраќајната несреќа се случи на 23 август во попладневните часови кога на магистралниот пат кон Охрид во близина на село Требеништа мотор удри во товарно возило Влекач. Влекачот, дел од механизацијата на градежната фирма која вршила изведба на работи на магистралниот пат, го управувал сега осомничениот граѓанин на Република Албанија. По извршениот увид на лице место надлежниот јавен обвинител издаде наредба за обдукција на починатиот, наредба за проверка на крв и урина, наредба за собраќајно техничко вештачење, како и други действија во насока на утврдување на фактите во предметот. Обвинителството поведе постапка против возачот на влекачот поради постоење на сомнение за сторено кривично дело, тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во собраќајот по член 300 став 4 од Кривичниот законник. Ценејќи дека се исполнети законските основи, обвинителот предложи основниот суд во Охрид на осомничениот да му определи мерка притвор, информираат од обвинителството. Судијата на претходна постапка го прифати предлогот и на осомниченото лице му определи притвор во траење од 8 дена. 22 хора од 11 држави ќе учествуваат на Охридскиот хорски фестивал, што по 9-ти пат ќе се одржи од денеска до 29-ти овој месец. Фестивалот традиционално е составен од ревијален и надпреварувачки дел во неколку категории. Пријавените хорови ќе се представат на надпреварувачки дел, потоа концерти на духовна музика, поп и фолк вечери. Отворањето на фестивалот е вечерва во 19 часот, пошто во 21 часот ќе следуваат и настапи на хорови на повеќе локации на отворено во центарот на Охрид. В петок во 10 часот ќе се одржи духовен концерт во католичката црква Свети Кирил и Методи, а надпреварувачки концерти се предвидени во 17 и 18 часот. В сабота ќе се одржат поп настапите, а надпреварувачките концерти ќе бидат во 17 и 18 часот. В недела е предвиден фолк концертот, додека за во понеделник од 10 часот се финалните надпревари. Подготовката на хоровите ќе оценува жири комисија составена од тројца реномирани музичари, и тоа Габор Ковач од Унгарија, Запро Запров од Македонија и Илија Рајковик од Србија. Во рамките на фестивалот ќе бидат одржани и предавања за хорско диригирање и интерпретација. Во Дневников, во живо, ќе го вклучиме организаторот на фестивалот Александар Домовски. Александар, добар ден, ако се слушаме, дали се е подготвено за отворање на фестивалот денеска? Добар ден на вашите гледачи. Се е подготвено вечерва во 19 часот овдека во хотелот Инекс Горица ќе стартуваме со 9-тото издание на Охридскиот хорски фестивал. На годинешното издание учествуваат 22 хора од 11 земји кои што ќе настапат на надпреварувачки и ревијални концерти. Како што кажавте, концертите се во Дијаманската сала на хотелот Инекс Горица. Програмата е објавена во градот, информирани се граѓаните преку плакати, а сите кои се дополнително заинтересирани можат од нашиот вебсайт да даунлодираат целосната програма со точни распореди за почетоците и учесниците на концертите. Така, кои се вашите очекувања? Дали ќе има навистина добра забава за сите оние кои што ќе учествуваат и во ревијалниот и во надпреварувачкиот дел од фестивалот? Така е, ова година добри хорови, доста квалитетни учествуваат и во ревијалниот и во надпреварувачкиот дел на фестивалот. Во надпреварувачкиот дел на фестивалот, значи програмата малце по захтевна, по тешки композиции, хоровите да можат да ги покажат своите способности, својата музикалност, своите афинитети кон различни стилови на жанрови на музиката, додека ревијалните концерти се тематски, имаме поп концерт со аранжмани на познати поп композиции, фолк концерт со аранжмани на фолклорни композиции и духовен концерт во католичката црква на кој концерт ќе се изведуваат дела од духовната музика. Така, и Александар, би сакала само за градот те прашам дали има фаворити, некои кои што од хоровите кои што ќе учествуваат, некои кои што според проценките на жирито се онака приклонети за некое врвно место на надпреварот.
Па ова година да има хорови кои што првпат доаѓаат и кои што за првпат ќе се запознаат со нашиот град и со овој фестивал, и хорови кои што веќе доаѓале и кои што оставиле голем печаток со своите изведби. Публиката која што ќе дојде на нашите концерти со сигурност нема да биде разочарана. И би сакал да кажам дека концертот е поддржан од Министерството за култура, Општина Охрид, од Католичката црква, Хотот Инекс Горица, од Заводот и музеи, многу други, Охридска банка, на кој што им благодариме. А за публиката имаме обезбедено интересни поклони, книги, CD-а, мајци со лого на фестивалот и сите кои што ќе дојдат тука, не само што ќе имаат можност да проследат убава музика, добри концерти, туку имаат можност да се стекнат со убави поклони или награди, како да... Па ги повикуваме сите кои се слободни овие денови, кои се заинтересирани за ваков вид музика, да не посетат. Така, ти благодарам многу за информациите, за ова вклучување во живо во дневникот на О2 телевизија. Нашата екипа ќе биде таму сиве овие денови и ќе ми ја пренесеме атмосферата на нашите гледачи од она што ќе се случува на надпреварувачкиот тривиалниот дел од фестивалот. Ти благодарам уште еднаш многу. А ние, почитувани гледачи, продолжуваме со останатите информации за денешното информативно издание на дневникот. Синоќа свечено беа отворени 55 струшки вечери на поезијата. Овие денови струга ќе биде во центарот на поезијата, каде што на оваа манифестација досега учествувале над 5000 поети ширум светот. Оваа година наградата Златен Венец ќе биде доделена на лауреатката Маргарет Атвуд. Орелски крилја как да си метнех и в наши стрви да си прелетнех. На наши места ја да си идам, да видам Стамбул, Кукуш да видам. Започна 55-тото издание на Струшките вечери на поезијата. Фестивалот почна со традиционално читање на Константиновата тага за југ и палење на фестивалскиот оган пред домот на поезијата, а по официалното отварање се продолжи со меѓународно поетско читање «Поетски меридијани». 55-тото издание на фестивалот според Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска на најдобар начин го потврдува искрениот придонес на нашата држава во взаемното запознавање и почитување на културите и градењето нова димензија на пријателство меѓу народите во светот и уверување дека Министерството за култура со поддршка на владата на Република Македонија ќе продолжи да ги поддржува и промовира овие манифестации. Веќе 55 години поетска струга е дом на најголемите бардови на светската поезија, кои ни своите автентични поетики изградија мостови меѓу поезисот на цивилизациите, мостови меѓу сегашноста и идејата. Со својот поетско-уметнички чин поетите од сите светски меридијани искрено и трајно се градија во реномето на оваа меѓународна манифестација, која стана исклучителен книжевен символ за секој од нас. Според директорот на манифестацијата Мите Стефовски, на изминатите изданија на Струшките вечери на поезијата повеќе од 5000 поети се представиле во градот на поезијата, а оваа година 32 исклучителни поети творци од 30 земји и околу 20 од Македонија ќе имаат можност да го презентираат своето творештво токму на овој фестивал. Оваа година 32 исклучителни поетски творци од 30 земји и околу 20 од Македонија ќе имаат можност да го презентираат своето творештво на фестивалот. Уверени сме дека она што ќе го понуди овогодишната програма ќе биде атрактивно и провокативно за фестивалската публика. Од друга страна, низ преводот на нивното творештво, објавено во овогодишната издавачка продукција, но македонската книженост ќе остане трајни траги од ова издание на фестивалот. Стефовски додаде дека постојано ќе се стремат фестивалот да се менува и развива, да се прилагодува и да се сообразува со се што го чини или ќе го чини современото живење. Годинешниот лауреат Маргарет Атвуд, која не присуствуваше на официалното отварање преку видеопорака, се заблагодари за наградата и изрази голема благодарност што незината поезија е преведена на македонски јазик. Делата на македонскиот скулптор Сашо Саздовски, презентирани на отварањето на 55-тото издание на Струшките вечери на поезијата. Македонскиот скулптор се представи со дела изработени од мермер, од повеќе циклуси од своето работење, а ова е негова прва изложба пред струшката публика. Делата на ликовниот автор и скулптор Сашо Саздовски презентирани пред струшката јавност и пред посетителите на Струшките вечери на поезијата.
Саздовски пред посетителите се представи со делом неколку циклуси од своето 20 годишно работење, и тоа дела од изложбите насловени како Бесконечност, енергија, фамилија и разлики. Јас во главном работам во мермер и зависи. Значи, кога почнав да работам, ми требаше многу долго време, пошто работав многу комплицирани форми, ми требаше дури по неколку години да изработам една скулптура. Во последно време, значи, не гледам на таквата комплицираност на тие ленти кои што се една во друга, туку одам на некоја си друга символика. Сега ме интересира разликата на материјалите. Своето искуство и концепирање на делата овој ликовен автор го согледува преку строги и символични форми и јасно минималистички композиции кои во зависност од тематската определеност креираат меѓусебно ритмички континуирани односи и хармонички конкретни положби. Играм со некои други елементи во скулптурата, гледам да направам комбинација на материјали, што на почеток ми беа, значи, страни, и сега гледам да ги разработам. Баш на почетокот работев скулптури од еден блок, па во тој еден блок гледав да ги искористам сите елементи што може, а сега работам и комбинација за да добијам некоја надградба на тоа што сум го работал претходно. Саздовски во своето творештво досега си има представено со повеќе изложби широм Македонија и светот, а ова е негова прва изложба во Струга. Заврши поп вечерта на Охридски трубадури, на која свој настап има голем број имиња од македонската поп сцена. Гјоко Танески, Наташа Малинкова, Зоран Илиев, Мартинијан Кириловски, Джокси, Александра Јанева, Жармина и уште многу други. Во ревијалниот дел своја шоу имаше познатата Маја Оджаклиевска. Вечерва на програмата Интернационалната вечер, на која ќе настапат Хелена Благне, Ана Бела, Игор Цукров, како и легендарните Бонием. Одржана е поп вечерта на овогодинешното издание на фестивалот Охридфест Охридски трубадури. Настапија голем број познати музички имиња од македонската сцена, меѓу кои Надета Левска, Наташа Малинкова, Зоран Илиев, Мартинијан Кириловски, Джокси, Гјоко Ѓорчев, Лена, Александра Јанева, Гјоко Таневски, дуото Моротови. Учесниците истакнаа дека пред се најбитно им е да ја представат својата песна пред публиката и истата да се прифати онака како што треба. Мојот прв настап беше на првиот Охридски трубадур и мене ми е еден од драгите во овие фестивали, воопшто манифестации. Од повеќе причини се одржува во еден прекрасен град, Охрид. Нашите очекувања се овакви, како на секој интерпретатор или секој изведувач на инструмент или било каков уметник, тоа е да и се допаде на публиката и да биде пуштена. Па, ајде, малку радијата, медиумите, малку да работат за македонската песна, нели? За учеството на Охрид Вест веќе и самата не бројам, значи не знам, па сигурно едно 7-8 пати веќе сум била на Охрид Вест, затоа што се чувствам не само како гостин на овој фестивал, туку и како домакин. Инаку комплетен автор на песната е мојот сопруг Димче Китрозовски, мала колку звездите. Па пред се сакам да има добра забава, да се забавуваме овде сите пејачи, пејачки, дружење да има, бидејќи тоа ќе ни остане. Се надам дека фестивалот ќе помине добро, ќе биде доста гледан, ќе останат многу хитови и тоа. Организаторите на Охридски трубадури 2016 соопштија дека на интернационалната вечер покрај македонските пејачи со наградените песни од поп вечерта ќе настапат и познати балкански пејачи како што се Хелена Благне, Ана Бела, Игор Цукров, Срджан Марјанович. Има стварно доста добри звучни имиња, добри песни кои ги преслушав јас како директор на сцена, ги имам преслушано и се надам дека посетителите на летната сцена Долни Сара ќе уживаат. Своје ревијално шоу ќе одржи светски познатата група од 70-тите и 80-тите години на минатиот век Бонием. Во продолжение следува временската прогноза.
Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот. Останете и понатаму со два телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.